Добар ден, докторе. Здраво, добар ден. Здраво, добар ден. Како си? Арен сум. Ако беше арен, не идеше овде, бе, детуле. Не, не си арен ти, не. Туку кажи што те мачи. Не можам да... Да станиш, да ти поможам? Можам. Можам да станам. Не можам да... Да седиш, па стани ако не можеш да седиш. Можам, еве, седам. Аха, аха. Не можам да... Да сериш, за клизма си. Можам, можам, докторе, се серам јас, ама не можам да спијам, докторе, навечер. А, не можеш да спиеш. Несоница имаш, а? Не, несоница имам, да. Значи, инсомнија. А, види вака сега, можеш да ми кажеш ти мене? Ова е инсомнија деликти. Да. Е, сега види вака, јас морам да ти испрашам малце една анамнеза да ти земам, за да видам од што ти се случува тебе ова инсомнијата, што ти ја предизвикува, ме сфаќаш, оти ти може и така да тешко да ти е да не можеш да заспиеш, едноставно со висок притисок си или пак може сеништа да те газат, неубај соној, кошмари, значи, сѐ е можно, ме сфаќаш? Вака, докторе, сега ќе ти кажам. Кога ќе си легнам навечер, ми идат едни пилиња, докторе. Пилиња ти идат во сонот? Да. Во сонот? Во сонот. Добро бе, пријателче, што не му речиш на тие пилињата, иш, ќе си одат и ќе спиеш ко што треба. Е, му велам, бе, доктор, јас иш и пола бегат, пола останат. Аха. Е, и нив речи му, иш бе и вие, иш, ќе си одат и ќе си спиеш како човек. Ајде, оди. Е, му велам, бе, доктор, иш и пола бегат, пола останат. А што не му речиш нив, иш у пичку матер и сите ќе си одат? Е, му велам јас иш у пи, и сите се враќаат, докторе. Ајде сега таму да те прими заболекаро. Е, бабе Елвис, многу ќе ме боли ова забо ваденето. Ами, ќе му речам на докторо без анестезија да ти го извади, затоа што си многу безобразен. Ете, затоа. Ајде, речи му полека. Што да му речам, бе, полека? Да го трга. Абе, нема, без анестезија ќе ти го извади. Значи не заслужуваш. Ти си апаш, ти си срам за нашата фамилија. Мајмун еден. Зошто? Зашто да ти пукнат, оти си распуштеник. Слушај, едно врапче ми кажа дека дуваш лепило, се дрогираш. Е, тебе врапчината ти зборат, мене дрогаш ме правиш? И акција. Немој, немој, Жаклино, не ги носи децата в градинка, немој, грипосани се сите, грипој, се шират грипој, немој. Нека седат дома еден месец. Дома нека седат, ајде. Ајде, Жаклино, ајде, се слушаме. Ти кажувам, ајде, чао. Влези, влези. Добре. Влези, ајде. Добар ден. Чао, чао. Здраво, мајче, седни, ајде. Кој мајче, не сум толку стара. Ај, извини, извини. Доктор, леле, докторе, не се собув. Надвор калој ни е. Нема гајле, нема гајле, мајче, арна си. Арна си. Тука не се слекваме, седи, ајде. Ако те легниме, тогаш ќе се слечиш, да не ни ги валкаш мушамчината. Добро. Немаш гајле. Добро. Зашо си дојдена? Докторе, бев на преглед на приватно. Аха. Сите пари ми ги зедоја таму. Е, земат, земат. Сите. Шо барате, шо мајка барате на приватно, јас не знам, ко си имаме болници, све си имаме ние тука, вие на приватно, ајде. Ама нема термин. А тоа е мене приватно. Ќе си се закажиш со време, бе, мајче? Со време. Значи, знаеш, на пример, ако те фаќа сега грипо на кај април, март, ќе си се закажиш од јануари, ме сфаќаш? Леле, се да. Си има, се со време си има. Така е, така е, докторе, а да ми си здрав и жив. А да дојдов тука кај тебе да ми кажиш втор совет да видам. Резултати правев на приватно, па да ми се добри. Резултати, а? Колку е сатот? Не, не го зедов, чекај да видам. 9:15. Има време, автобусот ми е за рамна. Кога ти е? Кај 10:30. Немаш гајле, немаш. Ајде, види. До 10:30. Чекај да видам. О, леле. Ама катастрофа е. Што е? Леле, лошо нешто. Како лошо, сите пари ми ги зедоја, докторе, ми рекоја арна си. Што е лошо? Ова е катастрофа, ова не знам, не можам, катастрофа е. Ќе ги фрла опинциве? Не бе, мајче, ти арна си. Викам, катастрофа е што не гледам ништо, ситни ми се буквите. Јас како ќе работам натаму во животот, не знам, ништо не гледам. Леле, да. Ситно. Како не гледаш, бре, доктор? Колку факултети имаш? Два. Е, затоа многу учењето. Многу, на, види, види овие. О, дај. О, млади деца. А? Овај, арни ти се. Арни се. Хемоглобинот ти е океј, тромбоцити, леукоцити, кој што треба све. Битно, овај, триглицеридите арни ти се, мајче, овај, креатинот ти е океј. Океј, океј, супер си, немаш гајле, мајче. Види, мајче. А уште едни овдека има, види ги. Леле. О, мајче, катастрофа. Уште поситни се буквите, не гледам ни со наочари, ама нема, мислам дека... А, докторе, на овие тегливе. Кај те погодив, не баре зарем ти поќор од мене. Абе, арно ти викам, арна си, немаш гајле, мајче, види вака. Не умирам. Од рамна рече дека си. Од рамна, леле, Реизо, ќе ми замине, ајде. Мајче, ти растена си в штала, по земја трчаш боса, спиеш на рогузина, мајче, ништо тебе не те фрка, не се секирај, сите ќе не надживееш, мајче. Е, докторе, не, Немаш гајле. Млада на рогузина се тркала. Здрава си, здрава си. Да, се тркала не со мажа, ама сега кревет купим. Да ти дам едно, ти се најдат. И така, и така ми си, ми личиш на еден пејач од младоста, кога го слушав. На кој? Душко Лоќин. Не сум Душко, Спиро сум јас, не сум Душко. Е, добро, фала, ако така, значи не умирам, така? Нема, здрава си, многу си здрава. Е, па, фала, докторе, фала, ама, докторе, направи малце затнаци во гласо. Е, бе, правам. Оти така во гласо. А, бре, така сум. Така, така. А, бре, докторе! Еми, затоа си зарепна колку сладоледија имаш излижано од сабајлечки. А. Мајче, ти е за преглед се, мајче. Бе, за преглед се, знам јас. Добро. Не, не се секирај. Иначе здрава си, немаш гајле. Значи нема ништо, а? Немаш, немаш, здрава си. Ајде, да. Оди, ајде. Има време до Реизо. Има време до Реизо, сад. Докторе, да те прашам уште нешто јас. Кажи. А, има еден проблем, како да ти кажа ја, резултативе велиш арни се, ама има проблем, мисла оти има рак на пичкоњава. Немој така да збореш. Немој. Како? Така страмно. Тука луѓе лежат, ќе те слушни, некој ќе рече безобразни сме, немој. Не, не е безобразно, мисла оти има рак на пичкоњава. Немој. Не. Страмота е. Ќе речеш, имам рак таму долу. Е, да, де, таму долу имам рак на пичкоња. Немој. Добро. Имам рак. А, таму долу на... На шо? Долу. На пичкоња. Доста! Абе, мајче, Ти ги видов јас резултатите, мајче, се ти е океј, кој што треба, немаш ништо, здрава си. Резултатите од крвта и од мокрача, здрава, ама долу ми е, да не вела кај Долу. Таму долу. До сега ме нема никој прегледано, има рак на тучка. Долу. Мајче. Види вака, ако толку се секираш, ќе ош да ти земат еден бриз, ама ти кажувам, немаш ништо. Што да ми земат? Бриз. А, со лајче вака да ми црпат која на кремот, нема. Немој така да збореш. Нема шанса. Ама здрава си, видов, арна си, нема, не се плаши, ајде оди. Докторе, ти имаш два факултети, али јас по старски ти кажувам дека има рак тврда на пичкоња. Чути де на та палената долу. Демек, јас со два факултети не знам, ти знаеш дека имаш рак, од кај знаеш? Си знам, со Ставре мој, кој ќе легниме, не на рогузина, сега на кревет, ќе се опашиме на кревет, кој ќе ја извај та куроњата. Немој, страмота е. На! На, селски се знае. Кбас, кбас, кбас со празно домашен. На. И? Е, го пика вака толкав, ќе го извај тоцкав. 100% го јади рако на пичкоњава. Слушни ме, господине. Значи, јас тебе, ова е гинекологија. Јас не можам тебе да те прегледам наместо жена ти. Дојдов за мене да ме прегледаш, значи, шо има жена ми да ја черечиш ти тука? Види, жена ми ти му ги креваш ноцете, ти бе мајмун. Абе, ти боле. Абе, ќе те скршам главата, ај. Абе, тргни се, тргни се. Абе, што да се тргнам? Тргни, ќе скршиш таквото, бе, боле, такви како тебе ги виткам. Ова е гинекологија. Треба жена ти да ја дојсиш тука, неа да ја прегледам. Како ќе те прегледам тебе? А што ќе му прегледаш на жена ми, бе, будал еден? Е, те мене прегледај, мела, ќе ти го дам. Е, такви ко тебе, слушај. Значи, ако сакаш да ја прегледам и да му бидам матичен на жена ти, ќе ја пуштиш неа тука, неа да прегледам. А ти можеш да ми се фатиш и излегвај надвор. Оке, ти скршам главата, еј! Абе, тргни раце да ти станам, ќе викнам таму обезбедување, излегвај, излегвај. Ако сакаш да му бидам матичен на жена ти, нека дојде таа. И ти биди присутен тука. Тебе јас сум те прегледал. Е, ќе виш на беле, не зова главата има да ти ја скршам. Абе, оди таму. Е, јас ти кажав, те видиш. Ој, бе. Пушти ја жена ти тука. Спирално да ја анализирам. Аре, болни луѓе, бе, човече, со што се занимаваме, бе. Ајде, нека влези следната. Не следниот, следната, ајде. Ајде, ајде, влезете си. Здраво! Здраво, здраво, влезете си. Ве молам, не се потпирајте на стаклото. Ова е заради заштита за од морбили. За гинеколошки преглед сте, така? Да, јас сум. Чекај, чекај да ве побарам дали имате моите... Која сте вие, Јулија? Јулија, да. Јулија. За материчен преглед. Материчен преглед, Јулија, 11:30. Тачно. Јулија, ги примавте сите медикаменти што ви ги дадов? Све, докторе, све внесив. Се внесив, да? Да. Добро. Значи сега да видиме за прегледот. Така. Ќе одите таму на бокс број 2. Број 2? Да. Раскомотете се, јас ќе дојдам и ќе ве прегледам. Ајде. Ајде, Јулија. Идам, идам, Јулија. Слечете се, да, да. Таму, таму, да, таму. Овде? Не на тој, на вториот, да, таму, е, да. Не сум твој тип, јас знам. Ајде да видиме сега какво е стањето на Јулија. Спремна си, Јулија? Да. А? Да. Тука боли? Не. А вака? Ама не си уште влезен. Шо стори, дупка, бе? Дупка, бе? Дупка, бе? Дупка, бе? Добро, докторе, не мора да повторуваш, слушнав 100 пати веќе. Абе, не сум јас. Абе, не сум јас. Ехото е. Абе, не сум јас. Ехото е. Абе, не сум јас. Ехото е.